Замислете лоши услови за живот. Потоа, замислете што може да е полошо од она што вам ви падна на ум како лоши услови за живот. Е па тоа полошо од она до каде може да ви однесе вашата имагинација е затворот во Идризово. Објекти во руинирана состојба без можност да се реновираат. Кели од 15 квадратни метри во кои се сместени до 20 затвореници. Никаква здравствена грижа. Ресоцијализација не постои. Од тука никој не може да излезе без длабоки психолошки трауми, ми вели докторот, кој за жал одби да се појави пред нашата камера. Во затворот ме пречека новоназначениот директор на оваа установа, ако тоа воопшто така може да се нарече. Дозволи да посетиме некои од најпроблематичните места. Значи, ова... Овде во ово одделение колку има? Значи, овде сигурно 16 до 20 има во некој соби. Значи, замислете во каква состојба се затвореници. Значи, затекната ова ситуација, ние сме нови дојдени, значи, треба да работиме за да им подобриме условите. Дечки, како е? За никаде. За никаде. За никаде. Ова мала повторија се гледа само то како е. Живееме катастрофа. Со Кевиња, продавниците. Може да спимате е да видите со Кевиња, нема ни прозори. Нема Кевиња, така што е. А зима што ќе се прави без прозори? Пак е место, нешто пак е пукле нешто иво. Ставаме Кевиња. Директори, има ли прозори до зимава? Па се надевам дека ќе ги поправиме условите, затоа сме дојдени. Стават прозори се тоа. Значи ќе биде. Значи можете и затвореници да ги прашате како било претходно раководство, како е сега, значи нека кажат они. Добро, кажете како е со новото раководство. Се добро. Се подобро, само лекарите тука нечи. Катастрофа. Лекарите? Лекарите, да. Зошто што е со лекарите? Види што су не ме носат у болница. Точно, ја бубреци болуваме ме носат. Ја молам докторката ме брка, ме става кај командирите да ме тепат командирите. Да, нема врска командирите. Мора ја да кажам. Кој е тој? Не ме носа. Што ве тепа? Кажем, со име и презиме. Не ме носа. Пред обидете вие ми. Пред тоа? Мора да кажам. Ние збориме за сега, значи. Ние збориме за сега. За сега. Значи, тук условите со... А со докторите, значи, проблемот што малце доктори, а многу затвореници. Кога влегуваме да се жалиме, ние доктори, ние правиме напори со Министерство за здравство да појачаме со доктори, да има 24 часа служба, со кола, со дежурство, значи, здравствени персонал да има 24 часа. Тоа ќе биде за многу кратко време. 500 затвореници треба секогаш да се има 24 часа. Ова, доктор, тука сме 1800, а немаме доктор. Ни дава термин, завод ме умира, ми дава термин за месец дена да го вадам завод. Како да издржам ја месец дена? Одам, лупам на врата, доаѓа некој командир, ќе те излаже за таблета и нема да ти донесе ни тоа. Што да правиме? Камене имам у буреци, не ме носат. Толку години тука, не може да моча, мебе сите знаат тука, викаат от метадон, не от метадон. Ја не може да моча, по еден сат идам да мочам, така ли? Еден сат, значи не може да моча. Грв мочам од бубреците. 14 години, 4 месеци ги лежам чисто, ништо уште не ми дава. 14 години си веќе тука? 4 месеци, да. И 4 месеци. Ништо, ни дома, ништо не. Уште колку имаш? Уште по 8 месеци, 9. Една од главните содржини на затворот би требало да биде ресоцијализацијата, која ќе овозможи овие луѓе по издржување на казната затвор да се вратат во некаква нормална социјална функција. За жал, таков систем не постои. Тој е уништен. Директоре, една од поентите на ова е казнено, ама и поправна институција која би требало да им помогне на овие луѓе кои се овде да се ресоцијализираат за да можат да се вратат во општеството како продуктивни или чинители. Што се случува со ресоцијализацијата тука? Па вака, ние, значи за месец дена од кога сум ја овде назначен директор, ресоцијализацијата моментално овде, значи отидена под стечај.
Значи, порано имало некои фабрики за производство, да речеме, на изработка на млеко. Е, ја паметам да. Квалитетно кисело млеко и дризово. Така, имало погон за столарија, тие работи маси, столизи или било што друго, дрвена индустрија. Значи, тоа е затворено. Значи, све е уништено. Све отидено под стечај. Постарите се сеќаваат на доброто кисело млеко кое доаѓаше од Идризово. Во затворот функционираа многу сегменти кои беа во функција на ресоцијализацијата. Затворската економија сега изгледа апокалиптично. Функционираат едвај две работилници. Колку години сте овде? Јас сум 6 години. До период, повеќе од 10 години сум така. А, Роберт, зашто е ова вака растурено? Зашто е растурено? Одамна е вака? Со системот, со... Зашто е решено? Порано беше многу по-добро, значи работеа многу повеќе погони, имаше преко 200 и кусор посудени лица вработено. А што се случи? Зашто? Што се случи? Па се случи едно, како да кажам, безредие, една обшта, обшта катастрофа во затворот. На цела мака во овие услови, затворениците се злоупотребуваат и со продажбата на продукти по цени повисоки од оние во малопродажната мрежа надвор од затворот. Директоре, овде сме во кантината. Затворениците се жалат дека поскапо се цените од колку што се нормално на пазарот, што е малку необично. Па необично, па жаја, гледаме дека и цени овде не се поставени, нели? Треба ценовник за секој артикал. Чим нема ценовник, значи има индикации дека се продава колку што се сака. Па вели да се дека се менува цената секој ден. Па зависи од која фирма како ќе дојде. Робот. Некоја фирма е поскупа, некоја фирма е поевтина. Па немате од една да земате и набавка, па за да... Зимаат од повеќе фирми. Тоа зимаат управата кои се на препорот. Значи, треба ценовник обавезно, значи, да се става. Да, да, да стоиме, тоа нема никога проблем. Тоа значи потитна. Тоа да, а фискална се издава? Па не може ради друга работа. Имаме фискална, но не се користи радо што затворениците зимаат два пати пари у месецот. На први и на 15. И зимаат доста на пишување. На пишанка, како ви кажам. И сега ја ако му издадам, значи роба, морам да му издадам и фискална. Ам пари нема. Како ќе оправдам ја таа сметка? Проблем има? Па како ќе дава фискална кога нема ценовник? Која цена ќе стави во фискалната? Кога не нема ценовник? Све си има, за секој артикал си има цена. Не знам, не гледам. А од управа за приходи, ако дојат, ако ви побарат фискална, ќе прајат? Па не знам тоа, поима не. А не ви дошле? Па доаѓа, мислам, така има дојдено. Не се, че проверена, че видиме како. Па, а ви се жалат затворениците на овој? Се жалат, за цените, да.